има празна сказна, има едно чудно мело. Ученици, миленици, супермени, галеници, а во него се се збрало. Деца, старци, гениалци, нови професионалци, има тука стрини тетки, соседи што прават сплетки, од слугинки до принцези, сместени во двор со брези. Жими мајка, не бајка, не само празна сказна, има и аматери, шминкери и режисери, артисти и волонтери, плюс и пензионери. Има тука супер нешто, има тука се и се што, има тука и гардероба, во која се вежба проба, и јунаци малски месни, во фармерки тесни. Ма не е бајка, жими мајка, не е само празна сказна, има едно супер мало. Многу клинци, живи песни, многу мири, многу весни, во него се се збрало. И во сите гори жарче, лампи едно скрито жарче, да се има своје парче, само своје театарче, да се има своје парче, своје малско театарче. Еј, дечки! Сите сме тука? Да, да, да. Освен наставничката. Може би таа денес нема да дојде. Може би заборавила. Не може толку лесно да заборави. Никој не знае како лесно се заборава. Е тоа ни е познато на сите. Па ните викаат тебе залудна Здравко Заборавко? Мене ме викаат Здравко Забоправко. Тебе Здравко, тебе. Мене. А зашто тоа мене ме викаат Заборавко? Затоа што постојано забораваш. Забораваш да напишеш домашна, да ги научиш лекциите, да си ги исцеш ноктите, да си ги измееш забите, забораваш да ја однесеш леп на баба ти, да му однесеш весник на дедо ти. Едноставно кажано, забораваш се и се што. А се обложувам дека еден ден ќе се го заборавиш името. И нема повеќе да те викаат Здравко Заборавко, туку само Заборавко. Слушај ме ти, Верче, ако дојам таму ќе останеш Верче без перче. И нема многу да драдориш. Зошто јас сум пославо зборење, ама сум јак во борење. Хеј! Па тука е навистина бучно и весело, а? Браво, Здравко, убави стишчиња. Иако за мој вкус се морам да ти кажам малку претепаджиски, а? Сепак те бива за поезија. Го бива, го бива, наставничке. Тој е поет прва класа. Се песни кај ке стаса. Ама и тебе те бива, Зорке. Само за поезијата ќе зборуваме малку подоцна. Друг ден. Денеска се договоривме да зборуваме за бајките. Значи денеска ќе зборуваме за бајките, а сега почекајте ме малку, веднаш се враќам. Ама наставничке не. Наставничке си иде пак. Ах, наставничке, мира. Да знаете шо колку јаш ги сакам бајките. Да. Ете, а домакинка пушта, не можам да се извлечам од кујната, а баш му велам на мојот трајче, па не знаеш, трајче, колку ме прави шрек на ова што одам на тие шоштаноци. Аш кога бев млада, сакав толку лектирата, ама да не бев мрзлива за читање лектира, денес ке бев најдобриот раскажувач за бајки. Наставничке, е уште една поетеса. Еј, без навреди ве молам. Добро е, Зорке, добро е. Ма стаса токму навреме. Денеска ќе зборуваме токму за бајките. Е, само... Да видам најнапред, знае ли некој што се тоа бајки? Ај да ве видам. Секој знае што е тоа бајка. Слушеде, и ти знаеш? Знам. Се разбира дека знам. Па, ајде, кажи, научи ме и мене и јаш да знам. Бајка. Бајка е... Бајка е... Бајка е кога... Бајка... Е, трала лајка, тара тајко ни заеден. Или кажи,
Што е, бајка или признај дека не знаеш? Живи мајката тука. Знам. Знам. Само не можам да се сконцентрирам кога сум жив, ненаспан. Па знаете дека работам трета смена? Само не можам да се нашмијам, да се сконцентрирам. Немојте да се карате, ви се молам. Еве, за почеток, јас ќе ви кажам што е тоа бајка. Слушајте внимателно. Бајка. Бајка е приказка во која се зборува за разни чуда и нестварни нешта, полни со мечта и фантазија. Во моје време имаше еден Ханс, имаше и некој второ име, така? Ханс Кристофер Колумбо. Ханс Кристијан Андерсен. Значи и кај вас бил популарен. Па се разбира. Дечки, вака. Ханс Кристијан Андерсен е познат бекописец кој живел пред повеќе од 100 години. А со бајките што ги напишал се прославил низ целиот свет. А по неговата смрт, бајките останале да живеат, односно да се раскажуваат до ден денес. Па така допрели до нашите уши. Е, дужите на Јанко не допрело, ама баш ништо. Се лажеш, Верче, многу се лажеш. Знам јас една бајка за една пршла, попршле се и од тебе. Измислуваш, таква бајка не постои. Постои, постои. Не постои. Постои. Не постои. Постои! Не постои! Постои! Не постои! Постои! Ти тоа на мене! Реков свињар! Па кого свињар? Насводна бајката за која зборувавте, свињарот. Па да, принцот свињар и пршлата принцеза. А, не. Принцот свињар и горда принцеза. Ако баш толку многу сагаш да знаеш тоа, воопшто не се викала горде. Туку? Туку... Туку ли нареза? Еве, јас ќе ја раскажам. А, не. Се знаат тука кој раскажува. А тоа значи јас. Слушај ти, Верче, едно пршле. Трни се малце. Тука јас раскажувам и точка. Слушај ти, Мирче, Мирчеста. Тука јас раскажувам и две точки. Значи вака, си бил... Значи вака, си... Значи вака. Си бил еднаш еден свињар. Ете, гледаш дека не знаеш, си бил еднаш еден принц. Свињар. Принц. Свињар. Принц. Грешиш, принц. Не се грешиш. Си бил еднаш еден принц. Сите бајки започнуваат така. Си бил еднаш еден принц. Добро, добро. Си бил еднаш еден свињар и тој имал... Е, немал. Свињарот немал, а принцот имал. А, немал. Имал. Немал. Имал. Немал. Имал. Немал. Имал, имал, имал. Па ако бил принц, па не значи дека морал се да имал. Ово имал. Добро, што имал? Ај, кажете што имал. Се што вие велите дека немал. А што вели дека немал? А што вели мене дека немал? Се. Ајде кажи. Ајде кажи. Тивко, тишина, еве ме стасав. Сега можеме да продолжиме, значи како се договоривме, јас ќе ја раскажувам бајката. Може? Може. Е, значи може да почнеме. Живеел некогаш одамна во едно сиромашно кралство, во едно неголемо царство, еден млад, убав и фин, но многу, многу сиромашен кралски син. Но, деца, знаете што мислам? Па надвор пука сонце. Сакате ли да одиме надвор оваа приказна да ја правиме? Да! Да! Е, значи соберете си ги сите работи. Немојте нешто да заборавите. Облечете се. Да. И, ајде! Живеел некогаш некаде во едно сиромашно кралство, во едно неголемо царство, еден млад, убав и фин, но многу, многу сиромашен кралски син. Тоа сум јас. Но иако сиромаше, иако беде, принцот бил весел и многу вреден. По цел ден од срце се смеел, се шегувал, играл и пеел. Љубовта е страшна зверка, од секаде дебне мерка. Час е тука, час се крие, час во срца гнездо вие. Љубовта е страшна зверка, од секаде дебне мерка. Час е тука, час се крие, час во срца гнездо вие. Ла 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 ла. Иако многу принцези, овој принц го сакале лудо. Овој принц, а не е ни чудо, се влюбил во една линареза. Една... со најкренат нос, принцеза. Значи во мене? Да. Таа линареза
беше една много богата принцеза. И што е најважно, без ималку труд, без ималку мака, таа си добиваше се што ке посака. Тато, татенце, сакам златно кученце, порцеланско маченце, градено дијаманти, овоши од брилјанти. Сакам! Краву! Краленце! Милеј! Тато? Татенце! Ей, што? Кој? Што сака мојата керкичка, принцезичка? Линареза, знам што сака таа. Таа сака златна градина со дијаманти на секаде. И сака, што сакаше, златно кученце. Мајстори, дојдете сите ваму и направете ги сите вештачки на јубави работи на светот што ги сака мојата керкичка принцезата. Линареза. А јас ки си поспијам. И како што ви реков, без ималку труд, без ималку мака, таа си добиваше се што ке посака. Плус, беше многу убава и од сите фалена го крена тоа носето високо и стана ептен разгалена. Уф, колко е здолемо! Ќе стори ли го ништо за мене? А еден ден, принцот реши животот да си го смени. И бидејќи беше влюбен, одлучи и да се жени. Се жена! А љубовта е велат слепа. Па во согласно со оваа теза, тој реши за своја принцеза да одбере ниједна друга туку Линареза. Со најкренат нос принцеза. Со најкренат нос принцеза! Ах, моја Линареза! Ах, моја најпрекрасна принцеза. Уште денес ќе ја побарам за жена. Но пред да ја побарам мора нешто да ја подарам. Но што би ја подарил? Знам, тоа мора да биде нешто вредно. Не, нешто скапоцено. Нешто со непроценлива вредност. Но што? Што де? А немаше принцот ни злато, ни пари. А немаше ни богатство за да ѝ го дари. Се што беше кај него скапоцено и вредно, беше еден црвен цвет и славиче едно. Па да, ќе го подарам најскапоценото и највредното нешто што го имам. Мојот трендафел. А не беше тоа едноставен цвет. На принцот му беше спомен драг и свет. Растеше на гробот од татко му мил, миризлив и како крвта, црвен трендафил. Па да, ќе го подарам црвениот трендафил и мојот најверен пријател, мојот Славеј. И Славејот, навидум беше неугледен, но по својата свирка, без ценето вреден. Таква песна не чуло човечкото уво. Без песната негова тажно е и глуво. Линареза ги заслужува нескапоцените работи. Веднаш ќе ги испратам. Стопати зборено, еднаш договорено, и веднаш сторено. Ова е подарок за прекрасната Линареза. Подарок за најубавата принцеза. Ова е подарок за најубавата принцеза. Ова е подарок за најубавата принцеза.
Ова е за вас, со најкренат нос, принцеза. И ова е за вас, со најкренат нос, принцеза. За мене? Кога пред себе ги виде ковчежињата, принцезата од радост плесна со рачињата. Ах, колко се убави! Ах, колко се убави! Ех, колко се прекрасни! Ех, колко се прекрасни! Ех, колко се най-прекрасни на свет! Ех, колко се най-прекрасни на свет! Може би е вунив некое мало порцеланско маченце! Порцеланско маченце! Отворете ги, Бърго! Дворските дами со поглед се договорија. Штрак, штрак, штрак! И првото ковчеже веднаш го отворија. Штрак! А кога пред очите и се покажа прекрасниот трендафил, Линареза извика, ах, тој принц баш има стил! Ах, тој принц баш има стил! Навистина има стил! Ах, колко е убав! Ах, колко е убав! Ах, колко е убаво направен! Ах, колко е убаво направен! Вештачки цвет! Вештачки цвет! Тато! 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 Цару! Царенце! Цару! Господине Јанко! Чко Јанко! Керко моја, дами мој! Цару! Што е, дами мој? Што сте толку возбудени? Погледната! Цару! Колку! Е! Прекрасен! Вештачки цвет! Вештачки цвет! Зар не е прекрасен? Не, керко моја! Не, дами мој! Тој не е прекрасен! А? Тој е најпоизна прекрасен! О! Но, кога принцезата го мирисна цветот, и се стемни пред очи, и се сврте светот. Тропна со лоджињата и вресна од мака. Заплака разгалено. Впрочем, еве вака. Знаете што? Мене се ми се чини негове цвет воопшто не е вештачки. Не, вештачки! Фрлете го веднаш и никогаш повеќе не сакам да го видам! И што да ви кажам? Наша Линареза, та ептенгалена, крената принцеза не ценеше ништо што вештачко не е. Само злато можеше неа да ја згрее. За неа богатството го вреднува светот, па така го презре и го фрли цветот. И дворските дами беа мошне лути, ги измами еден цвет, природно што цути. Тогаш царот мрзливо крена десна рака и пред да се доизна лути мудро рече вака. Царот мудро извика. Дами мој, керко моја, пред да не фати лутината, треба да се види што има во второто ковчеже. Отворете го второто ковчеже. Отворете го второто ковчеже. Второто ковчеже. Ковчеже. Еже. О, па тој убаво направен мал вештачки славе. Вештачки славе. Малечкиот славеј се поклони мило. Па запеа занесно, звонливо и силно. Се разлеа музика низ целиот двор. Долго време никој не прозборе збор. Би можело песната до бескрај да тече, но срипа принцезата и низ солзи рече. Знаете што? Мене се ми се чини дека оваа птица воопшто не е вештачка. Не е вештачка! Ау! Ме касна! А што мислите вие? Вештачка ли е птицава? А? Ова птица? Сега ќе видам, керко. Оф, леле! Ова птица изгледа воопшто не е вештачка. Сосема точно,
Тицала не сум вештачка, тицала сум жива. Жива? Жива! Жива! Ако е жива, веднаш надвор со птицата. Принцесата наредува да се истера птицата. Надвор со птицата. Иш! Иш! И порачајте му на тој принц. Никогаш повеќе да не доаѓа во мојот дворец со своите бедни подароци. Бедни подароци! Никогаш повеќе! Никогаш! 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 За жал, овој настан безумен и тажен, никому на дворов не му беше важен. Единствено принцот, без да се залажува, реши од принцезата да не се откажува. Врз својата облека навлече и скината и преправен во питач тргна ком планината. Мина седум планини, мина седум гори, мина седум мориња, уште седум гори и пред мугри стаса пред царските двори. Решително затропа на царските врати. Троп, троп, троп! А таа се отвори, пред тој да свати што ли тука има толку необично, што порти му отвори самиот крал лично. Кој тоа во доцните сати чука тропа на царските врати? Добар ден, цару господару. Има ли некаква работа на овој дворец за мене? Може би има, а може би нема. Впрочем, ми треба еден свињар. Свињар? Свињар! Да, свињар. Ако сакаш, можеш веднаш да остареш. Ако не, дим да те нема. Ако сакам, останувам, да. Така принцот убав стана свињар беден. Дење тој чува свињи, а ноке е вреден. Ноке се забавува и планови крои, прави смешни играчки во илјада бои. Еден ден направи необичен лонец, окитен со прапорци, со звечалки и звонец. Да, но ова не е обичен лонец. Штом во него зоврие водата, тој само од себе, прапорците сами од себе почнува да свират старата добро позната песничка «Љубовта е чудна зверка». И еден ден, додека прапорците свиреа, додека опојните миризми се ширеа, се најде во близина кој? На шалина реза, која како секоја галена принцеза шеташе наоколу со своите дами. Одеднаш почувствува чуден звук јамами. Види, пова песничка јас ја знам. Да, господарке, тоа е единствената песничка која вие умеете да свирите на вашиот златен клавир. И тоа само со еден прст, молам. Пам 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 пам. А? Дами мој, одете и прашајте го тој свињар колку бара за овој свој прекрасен вештачки инструмент. Прекрасната Лена Реза, нашата сад најкрена над нос принцеза, прашува колку бара за тој свој прекрасен вештачки инструмент. Па, видете вака, за овој прекрасен инструмент, јас барам 10. 10? Што 10? 10 бакнежи од принцезата. 10 баклави од принцезата? Принцезата не прави баклави. А може тулумби? Не. Реков 10 бакнежи од принцезата. 10 бакнежи од принцезата? Да, па сепак ова е вештачки инструмент. Вештачки инструмент! Вештачки лонец. Јас. Што јас, Емилија, Филија, Домилија, Цецилија, зборувајте веднаш. Јас, господарке, не можам да повторам што те не ранимај кој. Тој никаквец. Безобразник, тој свињар. Побара од вас. Добро, тогаш шепнете ми на утца. Мом? Токму така, шеп. 10 пати шеп. Па тој еден безобразник, еден не ранимако. Јас тоа никогаш нема да го дозволам. Ти одиме, дами мој! Да, господарке! Ама, само што ги прозборе тие остри прекори, само што се заврте, само што зачекори, горда ли нареза ја слушна музиката и без да се двоуми ја смени тактиката.
Емилија оде ти прашајте го тој свињар дали ќе сака да добие 10 багнежи од моите дворски дами. Да, господарке, и од мене. И од мене? И од мене? И од мене? И од тебе, и од тебе, и од тебе, и од тебе. Кога можам да се бакнувам јас со еден свињар, можете и вие. Да, господарке. Дали ќе примите 10 бакнежи и од дворските дами? Не, благодарам. Би сакал 10 бакнежи од принцезата, инаку не го давам мојот прекрасен лонет. Господарке, тој сака да добија 10 бакнежи од вас лично. Па добро, нека му биде. Кажете му да го донесе лунецот. А вие, дами мој, скрите ме со фустанчињето да не ме види тато. Свињарот да дојде! Свињарот да дојде! Свињарот да дојде! Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, десет. Сега е мој, само мој. Сега е моја, моја и само моја. Ах, колку беше возбудена нашата Линареза. Никој до тогаш не видел толку среќна принцеза. Таа и дворските дами по цел ден со рацете плеска. Скокаа околу лонецот и возбудено вреска. Од нивната весела цика ечеше си од двор. На крај запеаа гласно, сложно во хор. А свињарот не губеше време. Работеше и натаму вредно. И само за неколку ноки тој направи тропалче едно. Тропни ми тропалче, ке си добијам бакнешче. Тропни ми тропалче, ке си добијам бакнешче. Тропни ми тропалче, ке си добијам бакнешче. И повторно оттука мина нашата Линареза. И повторно слушна музика со најкренат нос принцеза. Ах, колку прекрасна музика. Ваква музика не слуштале, мој туше. Дами мој, одете и прашајте го тој свињар, колку бара за овој свој прекрасен вештачки инструмент? И колку бара за тој свој прекрасен инструмент? 100. Што? Не што, току 100. Што? Не што, току 100. Принцезо, господарке, овој бара 100 бакнежи. Што? Не што, току 100. Па тој сосема полавал. Не може, не давам. Е, не може, не дава. Ке даде. Чекайте малку, па за еден ваков прекрасен вештачки инструмент, па и вреди нешто да се жртвувам. Што се 100 бакнежи? 100 бакнежи се помалку од 1000 бакнежи. Па добро. Нека му биде. Кажете му дека ќе добие 10 бакнежи од мене и 90 од моите дворски дами. Зари од мене? Без претерување, дами мој. Кога можам јас да се бакнувам со еден свињар, можете и вие. Јасно? Ке добиеш 10 од принцезата и 90 од дворските дами. Сакам 100 бакнежи или никаква тропалче. Епа, тој сега бара 100 бакнежи лично. Знам. Си морам така. Па добро, нека му биде. А вие, дами мои, знаете што треба да правите. Свињарот да дојде. Нека дојде свињарот! Нека дојде свињарот! Шо е? Да дојде свињарот. Нека дојде свињарот. А тогаш на балконот или на ништо слично се појави никој друг туку кралот лично. Мафташе со раце, вртеше со главама. Што е ова, велеше, сонје или јава? Е, сега ќе паднам од балконот ко крушка. Можно ли е свињар принцеза да гушка? И тоа не е обична принцеза. Со свињар се бакнува горда Линареза. Може би пишман подоцна ќе бидам.
одам долу лично, самиот да видам. И така, повлечки царот долу слезе, се втурна во метежот и сред бакнеш влезе. Деветдесет и девет... сто! Што? Оф, леле! Оф, леле, моја татка! Оф, леле, моја дедо! Па вие сте биле крајно безобразни! Крајно безобразни! Прости ми, тато, прости ми. Нема, тато, нема, мамо. Надвор од мојот дворец. Не сакам повеќе никогаш да те видам. Дејте, надвор од мојот дворец. Па заплака горко, горда ли нареза. Горки солзи срони, гордата принцеза. Ух, утрата јас! Ух, сирота јас! А да си сомажев со нај принц, кој ми ја даруваше својата љубов и прекрасниот трендафил, сигурно немаше ме снајда ваква несреќа. Парталите тогаш свињарот ги слече. И на Линареза одлучно и рече. Ах, моја Линареза! Ах, моја со најкренат нос принцеза! Немаше око за убавината на трендафилот, ниту пак уво за прекрасната песна на славеја. Своите бакнежи му ги даруваше на некој свињар, за некои безвредни вештачки инструменти. Сама си се крива за се што си направи. А сега с Богом, горда ли нарезу? Па се врати принцот во своето кралство, во своето мало, сиромашно царство. А на Линареза, таа горда Линареза, таа крената Линареза, од тогаш па до денес и остана еден грд прекар. Сите ја викаа свињарка принцеза. Шкоенко, што пееш бе? Але, хајди, хајди ти. Јас мислам дека Линареза си го доби тоа што го заслужува. Глупости, само измислуваш. Па тоа не е можно. Како може на таква сладкичка, незничка, убавичка принцезичка да дојде до таков грд прекар? И колку да знаете, ич не е убаво некому да се дава такви грди прекари. А што мислиш, убаво е да се биде толку разгалени со кренат нос? Со такви вообрат земковце веќе никој не сака да се дружи. Во такви глупави сказни јас не учествувам. Си одам дома. Ете, го видовте перчестото Верче. Знам јас зашто Верче не сака да игра овакви бајки. Е, баш да слушнам зошто. Затоа што си плугната Линареза, многу го креваш носот. Знаеш ти на кого ме подсеќаш? Еден смрдлив свињар. Свињар, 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 свињар. А боло, моло, Верче, стварно луто пиперче. И мислам дека еден ден сигурно ќе остане без перче. Е, сега е навистина доста. Па нели се договоривме дека нема ниту карање, ниту тепање? Позната е мудро стара. Кој се сака, тој се кара. Кој се кара? Кој се тепа? Вам само погрешно ви гледаат очите. И погрешно ви слушаат ушите. Бокс! Ќе му подарам еден бакнеш. Само еден? Пушти, срце, барем 10. Што е ова еден 10? Се знае, не е малку 100. Што? Не што, туку 100. И така, драги мои уметници, стигнавме до самиот крај. Ако ви се допадна бајката, дома прочитајте ја уште еднаш, па уште еднаш, па уште 100 пати ако треба. Читајте многу, другарувајте со книгата, другарувајте меѓу себе и направете своје театарче, своје царство во кое секој од вас сам ке царува, богатство ке подарува, ке другарува. А ако некогаш во вашето царство не е секако што треба, ако некогаш се почувствувате осамени
или натажени, дойдете кај нас. Ке ве чека парче од сон исткаено. Нашето театарче!